Колега Фатмир Битиќи, вие имате чудна потреба цело време да се само презентирате како некаква жртва и го најдовте човекот баш за овдека да зборувате за Фатмир, Среќко и така натаму. Тоа нека ви служи вам на чест, најискрен да бидам. Нема да продолжам на нивото на кое што вие завршивте со дебатата. Јас го повикав и никогаш не кажав име, туку кажав поранешен вицепремиер за економски прашања. Мене тоа ми е битно. Поранешен вицепремиер за економски прашања. Вашето име и презиме и определба си е ваша лична работа и јас ги ценам она кое што вие сте го сработеле или не сте го сработеле во минатиот период. А не сте сработеле очигледно многу од тоа што сте требале да сработите кога сте добиле таков ревизорски извештај како што сте добиле во делот на Фитер. И за мене 3,2 милиони евра се огромни средства кои што можеле да завршат во многу попродуктивни цели, наместо да ги релативизираме овдека со именување како 2%. Благодарам. Благодарам. Реплика, Фатмир Битиќи, повелете.